Штединјето како кај населението има добра историја. И таквата варијанта на штединјето на домакинствата беше со нормални амплитуди низ годиниве, но како еден од важните столби. Промените на цените во штедните влогови, неизвестностите, односно предходната декада која што се карактеризираше со ниски камани, исклучително ниски камани стапки на кредитите и со исклучително ниска стапка на инфлацијата, предизвика и не толкава атрактивност во поглед на каматните стапки на депозитите. Затоа што сега како што растат каматните стапки на кредитите, така ќе растат и каматните стапки на депозитите. Меѓутоа, не е само цената круцијалниот момент за штедење. Навиката за штедење значи се има, треба да биде подобро подкрепена со подобри каматни стапки, но одлуката каде ќе се штеди е најважна. Уште треба да се работи на моментот штедење, трошење. Паметиме ние, најчесто мораме да ги симплифицираме работите, сепак зборуваме за локална проблематика, тоа важи и за, мислам, и за генерално на ниво на државата, а тоа е дека луѓето штедењето го доживува многу често и како штедење за црни денови. Напротив, штедењето и трошењето се многу близки категории од аспект на се поврзани една со друга. Значи, може да се троши, може определен дел да се штеди, и определен дел кој што се штеди да се нарече оптимистички дека тоа се сега кога не е добро, за воиднина повторно да не биде добро. Значи, може да штедиме и за патување. Не мора да штедиме за тоа познатата флоскула за црни денови.